Прилепскиот завод и музеј започна со долго очекуваните истражувања и анализа на иконостасот во црквата Свето Благовештение во Прилеп, кој е стар 180 години, а истиот веќе со децени се распаѓа и е оставен на забот на времето, без никаква грижа од државата. Деновиве се започна со фотодокументација на иконите и резбата, а наредната недела треба да се земат и примероци од иконостасот за подетална анализа. Скелето е поставено, почнато е документација, се работи фотодокументација и идат стручни лица од Битола околу боениот слој и дрвениот слој и почнуваат истражувачките работи за да се изработи комплетно проектот зимава за наредна година да почнеме со реализација. Според резултатите од анализите на дрвото и иконите, ќе се знае како понатаму ќе се конзервира иконостасот. Барањето за конзервација веќе било доставено до Министерството за култура, откаде се надеваат дека ќе се најделе средства за наредната година. Имаме проекти кои одат преку годишна програма на Министерството за култура, имаме и вон годишни програми, ќе се аплицират, треба да се состават потребните документи за таа ревитализација, има комисии, ќе го разгледат и се надевам дека ќе го прифатат и ќе се реализира и тоа. Свештениците па кои со години бараат негова заштита, неколку пати порачаа дека ако иконостасот не се заштити, тој може да се урне. Не е далеко денот кога постои опасност иконостасот со ова голема висина маса што има да падне кон народот. Иконостасот е прв по големина во Македонија, а трет според непроценливата вредност. После иконостасите во црквата Свети Спас во Скопје и Бигорскиот манастир, а го изработила тајфата на познатиот копаничар Петре Филиповски Гарката.